Денешната организација, денешната Еве, јас од името на Федерацијата на училишта Спорна Македонија го поздравувам прво градот домаќин Кубаново, каде што на вистина со ова атлетско борилиште овде што е направено неколку години, Федерацијата на училишта Спорна Македонија организираше многу спортски вакви настани. Денес сме на државното првенство за средни училишта во машка и женска конкуренција во атлетика, каде што имаме присутни од повеќе градови од државата. Тука ни се дојдени најдобрите атлетичари, во дисциплини имаме повеќе тркачки, скокачки, фрлачки. И јас се надејам дека традицијата успеавме да ја задржиме. Кубаново во атлетиката дава еден сериозен подем последниве години, така да и ова државно првенство кое се одржува секоја година некаде во месец мај е една добра влечна сила не само за средните училишта, него и за основните училишта, каде што атлетиката полека заживува и нормално она што значи придонес за спортот се прави преку овие манифестации. Кој опоречи е државно првенство и колку учесници? Така, гледате, училишниот спорт традиционално веќе повеќе од 50 години ги одржува овие надпревари, но поинтензивно, значи во атлетиката се случуваат вакви настани, да кажам, најмногу во Скопје и во Куманово. И затоа го спомнав дека Куманово на вистина дава еден сериозен придонес во развојот на атлетскиот спорт во Македонија. А секако, атлетиката, уште еднаш ќе споменам дека врегува посериозно во училиштата, бидејќи се отворија училишни спортски клубови и во основните, и во средните училишта, како клубови каде што фактички учениците дополнително, значи надвор од редовната настава, почнуваат да работат во спорт на една посериозна основа. Така да, се тоа што се прави, благодарение значи, на државата која вложи во оваа насока, локалната самоуправа во сите средини поддржува спорт и јас го носам, како ја кажам, задоволството како председател на Федерацијата, што на вистина овие сите спортски настани представуваат нешто убаво, благородно за нашата држава. Името призивата ваша? Јас сум Александар Тусикчиевски, председател на Федерација на училишен спорт на Македонија.